Министерство за труд и социјална политика не е дел од страните кои што имаат спор. Тоа се Министерство за образование и наука и од една страна и СОНК од друга страна. Информирана сум од страна на министерот за образование дека денес во 10 часот требаше да има преговори. Сигурно имало состанок, продолжуваат преговорите, има придвижување и позитивни сигнали дека возможно е многу скоро да се дојде до заедничко решение, кое што ќе значи прекин на штрајкот и ќе значи покачување на платите во образованието, но да оставиме време на помирувачот и на двете страни во СОНКО да ги водат преговорите и од нивна страна да не известат за она што ќе биде одлучено на самите од седниците на одборите кои што се формирани согласно Законот за мирно решавање на спорови.